Какой бы дала война, куда там кафу миллионы бебе цизуали, Господи Боже. Я такой люди, когда су ядни, и треба такого малтретирати. Курица. Нешто е курица. Да се золи спрема, добро не се свиѓа, шта има веце, не бито што се на нему не свиѓа. Него спремаш, него е бивше, будуќе девојци и момкоте девојки. Така е глупача. Кога е глупача. Да. Показала она колко е паметна вече. Думаш, што да те чути.